Почитуван колега пратеник, ве ценам и ве почитувам како медицинско лице и ве охрабрувам во овие сите работи кои што ги кажавте да ги спроведете. Но реалноста е една. Се темелам на изјавата од министерот Филипче, кој што кажа дека пред некој ден дека алармантна е ситуацијата и дека болниците се веќе полни, се полнат болниците. Значи, заради тоа го кажав ова дека претходно во мој одговор. Во врска со медицинскиот персонал, докторите, медицинските сестри и лицата кои што се на првата борбена линија, ве охрабрувам веќе еднаш да го исплатите оној хонорар кој што му следува. Наместо парите да одат, како што претходно кажав сега, да не повторувам каде, нели, кондоми, лубриканти и така натаму, исплатете ги средствата кои што му следуваат на медицинскиот персонал. А за стратегијата се сомневам дека така ќе биде. Благодарам. Даниела. Даниела Костова, реплика.